Закрили ме, Боже, зашто кај Тебе се засолнувам, му реков на Јахве, Ти си Господ мој, без Тебе нема блажества за мене. Посветиите, кои се на земјата, вистинските благородници, со радост копнеам. Оние што следат туги богови ги намножуваат своите страдања, јас нема да ги принесувам нивните крвави преливи и со устата своја нема да ги спомнам нивните имиња. Господ е дел на моето наследство и од чашата моја, Ти си оној кој го држи в раце наследството мое, мегите ми паднаа на најубавото, зашто наследството ми е најубаво. Ки го благословувам Господ кој ме вразумува, па дури и ноке ме учи мојот внатрешен глас. Секогаш пред очи ми е Господ, зашто тој е од мојата десна страна, за да не се поколебам, заради тоа се радува срцето мое и воскликнува јазикот мој, па дури и телото мое спокојно почива. Зашто ти нема да ми оставиш душата моја во пеколот, ниту пак светецот твој да види распагање. Ти ми го покажа патот на животот. Полнота од радост има пред твоето присуство, вечно блажество е во твојата десница.